Добар ден на сите, почитувани медиуми, почитувани мои сограѓани. Денес имаме еден убав повод, убав ден. Со денешната пресконференција отварањето на јавниот повик за инструментот за технолошки развој за брзо прилагодување, всушност, означуваме и практичен почеток на реализацијата на третиот сет на мерки за поддршка на економијата, кој што владата ги усвои неодамна. Така што наместо ќе од денеска веќе идеме со конкретна реализација. Значи, отвараме јавен повик во текот на денот, документите ќе бидат веќе достапни на веб страницата на Фондот за иновации и технолошки развој. Мерката е 2.6, како што споменав, технолошки развој за брзо прилагодување на последиците на COVID-19. Спецификата на оваа мерка и на овој инструмент е тоа што се фокусира на развој на поддршка на домашните компании, кои што имат потенцијал за успешно работење. Кога зборуваме потенцијал за успешно работење, тоа не е абстрактен поим. Се базира меѓу другото и на, ке видите од самите критериуми за аплицирање, се базира и на тоа како компаниите се однесувале, односно како работеле во периодот пред кризата. Целта ни е, фактички, со оваа мерка да дадеме поддршка на она здраво ткиво на економијата, кое што очекуваме дека ќе биде и двигател на забрзаното економско заздравување. Иницијалниот буџет за овој јавен повик е 200 милиони денари, 3,3 милиони евра, и однапред сакам да кажам дека, како и за секој друг јавен повик кој што го организира Фондот за иновации и технолошки развој во изминативе 3 години, очекувам значителен интерес, тоа се покажи во изминативе недели по бројот на најавувања од компаниите кои што го имавме во однос на тоа кои нови мерки ги планираме и дали нешто ќе се објави наскоро. Така што, повторно кажувам, иницијален износ од 200 милиони денари, односно 3,3 милиони евра, со кои што очекувам дека би можеле да дадеме поддршка за некаде околу 150 домашни компании, со тоа што повторно, како и секогаш, зависи од квалитетот и бројот на инвестициски планови кои што ќе го добиеме. Доколку имаме поголем интерес, како и секогаш, ќе дадам све што е во моја моќ, овој износ да го зголемиме, да го прилагодиме нормално на потребите на економијата. Кофинансирањето за овој јавен повик е малку поизменет принцип. Споменав, станува збор за развојна поддршка, значи не се поклон пари. До 70% од инвестициските проекти, не повеќе од 3 милиони денари, со тоа што за микрокомпанија износот не може да надмине 750 000 денари, за мали 1,5 милион денари и за средни 3 милиони денари. Со тоа што самите компании во инвестициските проекти обезбедуваат 30% собствено учество, овој принцип на кофинансирање, односно делење на ризикот, кој задржуваме и понатаму, затоа што, како што споменав, станува збор за развојна поддршка на економијата. Мерката е наменета за микромали и средни компании, вклучително и приватни здравствени установи регистрирани во Северна Македонија. Зборуваме за компании кои што вработуваат најмногу 250 вработени и чии што годишни приходи не надминуваат 10 милиони евра. Она што е специфика на овој повик, она што го споменав и на почетокот, кога ако зборуваме за давање на финансиска поддршка на јадрото на економијата кое што треба да биде двигател на економскиот раст, значи, еден од критериумите за подобност ќе биде компанијата апликант во изминатите две години, во изминатите две финански години, да нема регистрирано загуба. Притоа, ова нема да важи за стартап компанији, кои што се до тригодишно постоење, така што за стартап компаниите повторно возможуваме посебен третман, затоа што целта не е секако да ги поттикнеме, меѓу другото и младите луѓе веќе да размислуваат и да го прошируваат својот бизнес, вклучително и во околности на криза. Каков тип на активности сакаме да поттикнеме со оваа мерка? Како што споменав, развојната поддршка подразбира дека мора да имаме инвестиции кои што има потенцијал да генерира дополнителен приход и дополнителна добивка. Значи, зборуваме за брза реорганизација во введување на дигитални системи и алатки. По секојдневното работење, дел од компаниите веќе го направиат ова за време на кризата. Дел од државните институции го направиат тоа за време на кризата, што покажува дигитализацијата е процес од кој што не треба да бегаме, напротив, треба да го прифатиме со двете раци, да дадеме финанска поддршка да тој се спроведува и понатаму. Подобрување на организационната структура и реорганизација на работните процеси.
Воведување на протоколи за заштита на вработените, исклучително многу важно. Воведување на нови производи и услуги или значително подобрување на постојните, особено за оној сегмент за кој што постои зголемена побарувачка и во време на криза, за кој што очекуваме дека ќе постои побарувачка и во време на посткризниот период. Обука за средноручно планирање на бизнисот и обука за вработените. Значи, сите мерки кои што компаниите сметаат дека ќе им помогнат, не само во подобро прилагодување, туку и во развој, ќе бидат подобни за финансирање со овој инструмент. Чисто илустративно како тип на трошоци. Значи, набавки, изнајмување или изработка на опрема, софтвер и алатки од информатичка технологија. Под опрема не се подразбира само информатичка технологија, може би да било што што се смета за нова технологија. Она што е новина во овој инструмент за технолошки развој, ке другите повици сме го немале до сега, значи бруто плати за вработени за лица кои што ќе бидат ангажирани на самиот проект. Тоа значи дека сакаме да дадеме поддршка на компаниите не само за постојните вработени, тоа е предмет на поддршка и на другите владени мерки, туку и за ангажман на дополнителна број на наши сограѓани кои што ќе помогнат овие развојни проекти да се реализираат. Средства за техничка поддршка, експертиза, договорни услуги за истражување и така натаму, како и други трошоци за финансирање, односно поврзани со реализацијата на проектот. Посебна новина за оваа мерка, и сакам да ја акцентирам, како што споменав, ова е мерка која што представува развојна поддршка. Значи, Фондот за иновација и технолошки развој, владата на Република Северна Македонија, станува развоен партнер на економијата. Значи, ова не е поддршка за ликвидност, ова не е поддршка за обстанување, ова е поддршка за побрзо заздравување. Согласно тоа и начинот на поврат, односно доделување на средствата има соодветна логика. Значи, воведуваме еден иновативен пристап во финансирањето. Значи, не даваме кредити, не даваме грантови, значи нема поклон пари. Значи, средствата кои што ги доделуваме подразбираат поврат. Меѓутоа, тој поврат нема да биде по цена на обстанокот на компанијата и на обстанокот на работните места. Ако сме партнер во добивката, односно во остварените резултати, ќе бидеме партнери во делењето на ризикот. Значи, повратот, компаниите кои што ќе добијат средства, ќе имат обврска. Овие средства да ги вратат. Меѓутоа, како процент од бруто добивката во првите три години по завршување на инвестицијата. Направивме симулација на моделот, согласно финансиските резултати кои што ги остваруваат компаниите кои што во моментот ги финансира фондот, финансиски резултати од 2018-2019, кои што покажуваат дека моделот што го предлагаме, а тоа е 15% од бруто добивката во првите три години по завршување на инвестицијата, гарантира дека средствата ќе бидат вратени. Ова гарантира е секако релативна категорија, бидејќи сепак сме во услови на криза, односно посткризен период, и никој со сигурност не може да каже колку ова ќе трае, меѓутоа тоа не ослободува од обврската да се обидеме и да го забрзаме заздравувањето. Инаку рокот на реализација на проектите во овој случај е 12 месеци, што е повторно, како што кажав, соодветно прилагодене на името на инструментата, тоа е инструмент за технолошки развој за брзо прилагодување. Бидејќи станува збор за развојна поддршка, конкурентниот пристап на доделување на средства да го задржуваме. Тоа значи дека само оние компании кои што ќе понудат солидни проекти, конкурентни проекти, ќе добијат финансиска поддршка. Критериумите за оценување, како и секогаш, се однапред познати, веќе се составен дел од апликацијскиот пакет, кој што во текот на денот ќе биде достапен на веб страницата на фондот. 4 критериуми за оценување. Нивото на технолошки напредок и степен на дигитализација 35 од 100, квалитетот на изготвениот проектен предлог 10 од 100, капацитетот на проектиот тим 10 од 100 и влијанието на проектот 45 од 100. Во рамки на ова влијание имаме поместено под критериуми кои се однесуваат на потенцијалот за генерирање на приходи и добивка на самиот бизнис план. Имаме поместено критериум колку самиот проектен предлог предвидува спроведување на заштитни мерки за вработените и потрошувачите. И исто така, она што е многу важно, имаме соодветен подкритериум кој што предвидува, односно кој што го оценува, како самиот апликант ќе се однесува во однос на работните места во моментот кој што ги има компанијата
и исто така ќе овозможи соодветно оценување, односно наградување на сите они кои што ќе предвидат. Не само задржување, туку и зголемување на бројот на работни места во самата компанија. Новина во овој јавен повик, нешто што е исклучително многу важно и кое што е тема со која што во моментот исто така актуелна и во рамки на, на европските економии, особено актуелна со кризата. Значи, два нови подкритериуми во делот на влијанието, кои што до сега не беа изразени. За ова дискутиратме минатата недела токму од ова место, каде што изразив жалење дека, дека имаме недоволно застапеност на компанији од натрешност, имаме недоволно застапеност на компанији каде што управител, односно собственик е жена. Е се, за да не биде секој нареден пат да изразуваме жалење, веќе денеска преземаме конкретна мерка, а тоа е во рамки на овој јавен повик предвидуваме посебен систем на бодување за оние компанији кои што дајат од помалку развиените плански региони. Чи рамномерниот регионален развој ќе игра улога при оценувањето во јавен. Значи, компанија која што дојде од северозападниот плански регион ќе има максимален број на поени по тој подкритериум, додека компанија која што дојде од главниот град ќе има минимален број. Тоа значи дека сите компании, и сега ги охрабрувам, од помалку развиените плански региони имаат шанс плюс и предност при аплицирањето. Во однос на застапеноста на жени собственици и управители во самите компании. Значи, будувањето е многу едноставно. Сите апликанти кои што во собственичката структура или во управувачката структура имат жена, ќе имат 5 поена, сите останати ќе имат 0. Тоа значи дека во рамки на овој подкритериум, во делот на влијање, охрабруваме, ја користам оваа прилика, повторно ги охрабрам, жените предприемачи да аплицира. Во однос на самиот процес на аплицирање, ништо ново во делот на функционирањето на фондот, тоа го знаат повеќе од 2.500 наши апликанти кои што пристапија во изминатите 2.5 години. Значи, целиот процес, вклучително и селекцијата, еволацијата се одвива електронски, така што физички контакти не сме имале до сега, немаме да имаме и понатаму. Она што е новина е дека Фондот за иновација и технолошки развој ќе ги обезбеди во име на апликантите сите потребни документи кои се обезбедуваат од државните институции. Сметаме дека нема потреба да се трошат ниту ресурси, ниту граѓаните, односно фирмите се изложуваат на непотребен ризик за да вадат тековни состојби и биланси на успех од централниот регистар. Тоа ќе го направиме ние за нив. Она што исто така не променат услов, а тоа е дека следењето на реализацијата на средствата, како и досега, ќе го прават две меѓународни ревизорски куќи, кои што во моментот се ангажирани од страна на фондот. Така да не одстапуваме тој критериум и принцип на работење ни во услови на криза. Во потоа са процедурата за оценка и селекција, сакам да напоменам дека повторно, како и секогаш, дека оценувањето и селекцијата нема да го прават. Ниту државни службеници, ниту јас како директор на фондот, ниту било кој јавен функционер во оваа држава, и тој принцип ќе го задржим и понатаму. Значи, процесот на оценување и селекција е целосно независен и се реализира од страна на стручни, домашни и странски консултанти кои се бираат на јавен повик. Значи, ќе имаме фаза на административна проверка, предселекција која што вршат домашни стручни лица, во моментот имаме скоро некада на 200. Комитетот за одобрување на инвестиции ги разгледува оние кои што ќе ја поминат фазата на предселекција и конечната одлука која што очекувам некаде на крајот на јули месец, која што ќе биде донесена повторно од страна на комитетот. Во однос на временската рамка, како што спомена, веќе од денеска апликацијскиот пакет е достапен, односно ќе биде достапен на нашата веб страна. Рокот за аплицирање 30 дена, значи крајниот рок е 26 јуни за доставување на апликацијските формулари. Релативно едноставен процес, како што спомена, во изминатиот период некаде околу 2.500 компанији го искористија можноста да аплицираат во рамките на нашите јавни повици, така што апликацијскиот пакет и буџетот се веќе достапни и очекувам секако во овој период имаме доста интерес од страна на компаниите. Исто така ќе најавам два механизми за поддршка за аплицирањето. Првиот механизам е можноста за користење на техничка помош, односно советодавни услуги при аплицирање. Таа можност ќе постои веќе од понеделник со најавување сите компании, односно заинтересирани апликанти ќе можат да ја користат таа поддршка на товар секако на фондот
до периодот на истекување на, на рокот за аплицирање и во соработка со поголемите стопански комори веќе договараме некоја динамика за организација на инфосесии, каде што сите овие информации, вклучително и детали од самата проектна апликација и буџет, ке мислат ке може да бидат поблиску презентирани до, до самите компании апликанти. Благодарам. Ако имаме некои прашања, сум на располагање за одговор. Доколку немаме прашања, благодарам на вниманието.